Проблемот со невработеноста е еден од најважните за кои во изминатите децении постојано се зборува и се ветуваат различни начини за негово решавање. Сепак, статистичките податоци покажуваат дека нема големи промени во бројот на невработените, особено во општина Кочани. Поради тоа, таа постојано е на врвот во источниот регион од државата според бројот на лица кои бараат работен ангажман. Вкупниот број невработени, а регистрирани во Агенцијата за вработување во Кочани, во последните месеци цврсто е закотвен околу бројката од над 3500. Се работи за луѓе кои редовно се пријавуваат во евиденцијата на Агенцијата за вработување, па затоа се третираат и како активни баратели. Сепак, реално вкупниот број на оние кои немаат постојан работен ангажман е многу поголем, односно, заедно со така наречените пасивни баратели, се проценува дека е најмалку за двојно поголем. Саемот за вработување, што како карван низ градовите во Македонија, е една од активностите на Агенцијата за вработување во намерата да воспостави подобра комуникација и меѓусебно запознавање меѓу работодавачите и невработените лица, се одржа и во Кочани. Присуството на директорот на Агенцијата Владко Поповски на саемот беше повод во овој осумаголник да поразговараме за неколку аспекти кои ги отсликуваат проблемите со невработеноста и активностите за нивно полесно решавање. Директоре, добре дојдовте во Кочани по втор пат на нашава програма. Денеска причината, односно поводот е одржувањето на саемот за вработување. Која беше всушност идејата да се започне еден ваков караван во градовите во Македонија како Агенција за вработување? На многу средби со работодавачи, на многу средби со невработени, имавме ситуации каде што велат дека нема работно место или нема работници. И идејата беше на едно место да ги ставиме и побарувачката и понудата на работна сила. Од друга страна, сакавме на младите да им доловиме вистинската приказна дека треба да изберат образование што се бара на пазар на труд. Така да на овие сајми ти директно може со компаниите да поразговараат и да видат што бараат компаниите, кога бараат и кои се тие квалификации кои што ги треба да ги поседуваат за да бидат вработени во тие компании. Но бидејќи во овој момент имаме страшен проблем во делот на избор на погрешно образование, општествени науки и така натака, кои што се несоодветни за пазарот на трудот, имаме страшен диспаритет, значи меѓу побарувачката и понудата на работна сила. Значи дека ваквите можности што се нудат на саимите ги даваат ефектите. Имате ли веќе согледување? Точно така, значи од ланскиот саем 720 до сега има информација од ланските саеми директно вработени, значи беаш 560, но најновата бројка е 720. Од првиот саем во Прилеп веќе над 100 луѓе се вработени за само 3 недели. Значи што е вистински успех за една мала манифестација која трае само 3 часа, на кој што се оставаат CV-а и работодавачите буквално ги избираат оние луѓе што буквално ги бараат и под дрво и под камен за да ги вработат. Рековте технички занимања најмногу се бараат. Имаме ли кадар во Македонија невработени? Имаме во некои градови имаме соодветен технички кадар, но немаме доволна понуда на работни места, а од друга страна имаме градови каде што имаме побарувачка на таков технички кадар, но нема понуда на таков кадар. Со тоа што ние за наредната година направивме една мерка се вика мобилност на работна сила, со која што ќе ги мотивираме оние луѓе што треба да патуваат, да изберат можност да се вработат преку таа програма, а во не да бидат и стимулирани со плаќање на кирија или пак на транспортни трошоци. Тоа значи дека патување од еден град во друг... Точно така. Значи со оваа нова мерка, единствено Скопје и Скопската околина ќе биде исклучена од делот на користење на тие средства, сите други градови ќе бидат можност ќе можат да вработат луѓе од други општини во таа општина кај што имаме потреба таков кадар. Дали во тие напори се вклучени и економските зони кои што веќе се отворени во соседните градови? Не, исклучиво за ова е наменето за домашните компании пред се, доколку ќе нема заинтересираност кај нив, тогаш ќе ги вклучиме и самите зони. Саемот за вработување претпоставуваме само дел од мерките што агенцијата ги презема за вработување. Точно така, значи може да кажеме дека мерките на визибилност. Значи или маркетинг на работни места или односно доловување на вистинската приказна на младите како понатака во животот, значи кое е тоа работно место. Јас многу пати разговарам со луѓето и кажам погледнете што се бара на пазар на трудот, прва работа, а второ ние сега го направиме анализа на пазар на труд кој што во овој момент тече. Значи овој месец октомври, до крајот на октомври ќе тече истражувањето, со кое што ги објавуваме сите најбарани професии, односно за наредните 4 години, односно наредните 6 месеци на најран период. Со тоа што ако погледнеме на нас за 10 години, првите 10 образовани профили, дали било без образование или струки да кажем, или со средно образование, или со високо, се не променети. Можеби се ги менуваат местата прво, второ, па пето, шесто и така натака, но првите 10 најбарани се едните исти.
но се уште имаме, како да кажам, ситуација во која што младите, иако гледаат дека ќе нема работно место со такво образование, го избираат општествените науки. Јас со последно време препорачувам на сите родители и на оние млади кои што се сега запишуваат на факултет да си направат еден тест за професионална ориентација. Самиот тест дава многу и, како да кажам, реални информации каде е нашиот талент, која е таа професија во која што ќе бидеме успешни, а воедно, ако сме на граница да се размислуваме дали лево или десно, една можност да пресечеме на крајот дека ако го избереме ова образование или овој профил или ова идно занимање, јас ќе бидам успешен и ќе бидам тој што ќе води. Во соработка со Министерството за труд и социјална политика ја организиравте оваа акција Македонија вработува, односно кампања. Какви се досега барем резултатите? До изутрина имаме 7563 вработувања преку Македонија вработува од 27 април кога стартуваше караванот. Доколку на тие ги дадеме и оние вработувања што беа со млади од 20 до 29 од ланската година, бројката надминува 16.000. Значи близу 16.000 се вработиле со само, значи, година и 5 месеци, што е добар, да кажеме, резултат. Луѓето го сватија проектот како позитивен. Многу ме радува тоа што многу луѓе се одлучија сами за себе да се отворат своја компанија и да работат. Тоа е еден добар бенефит, бидејќи покрај тоа што ние даваме средства за отварање на компанија, личен бизнес, даваме и можност од 3 до 5 години да бидат ослободени од социјални придонеси, односно ако сме до 35 години и од персонален данок. Но персонален данок ослободување следува и за сите оние кои што немаат формирана компанија заклучно со 97 година навака. Значи, ако немале до тогаш регистрирана фирма на своје име и денеска немаат прв пат да регистрираат, добиваат можност за ослободување од персонален данок во трајање од 3 години. Додадено на тоа и Македонија вработува, оние групи со 35 до 50 и така натака, тогаш значи тоа е еден добар бенефит за еден човек да почне бизнис, да го стартува бизнисот и да биде успешен во него. Сега малку нешто на локално ниво, како анализа што постои како податок од Агенцијата за вработување, односно Центарот за вработување во Кочани. Две групи на невработени се најмногу бројни. Од 24 годишна возраст па до 29 годишна возраст и оние од 50 до 55. Каде го гледате проблемот? Зошто токму овие две старосни групи се? Значи, ние кога го правевме законот, значи за Македонија вработува, буквално нив таргетиравме. Таргетиравме на младата популација, она што завршува факултет, она што излегува од образовен процес, и оние кои што заглавија во оној транзицијски период без работа и без работен однос, односно работеа во некои од тие компании кои што се ликвидирани или отидоа во стечај или повеќе не постојат и останаа на улица. Со ова ги мотивираме работодавачите да ги вработат овие луѓе, бидејќи овие луѓе што се над 50 години се искусни луѓе, знаат што е работа, знаат кои се бенефициите од работен однос и односно се, како да кажам, посериозни во извршување на работните задачи. Додека онаа група што е меѓу 30 и 45 години е група која што се снајде, да кажеме, во моментот, и бројот на невработени од оваа група е однос на процентот на граѓани е многу помал. Така да ударната бројка се младиве до 30 години и оние што се од 50 па нагоре. Затоа и ставивме таргет кај овие граѓани на Република Македонија кои што бараат работа. Постои ли можност за нивна дообука, можеби до квалификација? Точно така, значи ние сите наши мерки се во комбинација. Значи секој може прво да посети некоја од мерките од обуките што се за стекнување нова вештина, побарување на пазар на труд, а потоа може да биде вработен кај друг работодавач кога ќе стекне таа вештина со Македонија вработува или со некоја друга мерка. Односно може да се отвори сопствена компанија, да му дадеме кредит или грант во јануари месец кој ќе биде огласот. Со тоа што ќе се отвори сопствена компанија и ќе се вработи, односно ќе има веќе знаење за она што сака да го работи со самото стекнување на новата вештина во оној дел што го нудиме како дообразување на луѓето, односно промена на квалификација. Вие имавте и еден проект кој што во изминатите години се критикуваше одредени луѓе во државата, активни и пасивни баратели на работа. Сепак се оформи една група која што навистина е заинтересирана да најде работа. Какви се вашите согледувања, ефектите од тоа? Па вака, значи ние кога почнавме со овој проект, значи на поделбата, значи само изјаснувањето, бевме многу критикувани дека тоа е нејасно, нема што, не знаеме што ќе се изгуби, што ќе се добие. Ние од првиот ден рековме дека овие добиваат тоа и тоа, овие не добиваат ништо. Тоа го правиме и сега. Значи бројката на активни барачи полека се намалува.
Значи имавме мало отскок ланската година кој што луѓето поминаа од пасивни во активни, а битно е што сега не се намалуваат постов на бришење, него се намалуваат постов на М1. И тоа е она што ме радува. Како што истакне председателот на владата на Република Македонија, значи скоро 19.000 работни места од нова година кои што се уште траат. Значи нешто што се формирали плюс траат. Значи некаде сме формирале 25-6.000 класични отворени нови работни места кои што опстанале 19.000, што е сосема добра бројка за една година која што се уште не е завршена. Ние во наредниот период ќе имаме уште повеќе работа во кој што компаниите тек сега заживуваат овој период, значи октомври, ноември, декември е најголемиот капацитет на повлекување на нова работна сила. Јас очекувам да бројката се зголеми и да ги надминеме сите рекорди кои што ги имаме во минатото, бидејќи самото доаѓање на нови инвеститори во Република Македонија, позитивната клима на домашните компании кои што го видоа бенефитот од работата на владата преку сите оние економски мерки кои што се дадоа од делот на ефтини кредити, од делот на овозможување на контакт со странските инвеститори во Република Македонија ради дополнување на нивниот производ, да не се увезуваат тие репроматеријали. Јас се надевам дека ќе отворат дополнителен стимул, дополнителни работни места, бидејќи во овој момент очекуваме стартап на уште 4 компании кои што влегува во Република Македонија и бенефитот од нивното влегување треба да се почувствува некаде до крајот на нова година, поголемиот ефект на наредните година и пол до две. Значи има работни места, ќе има работни места, но имаме проблем во онај како што кажав, лошо распоредување на тие работни места. Имаме градови каде што имаме голем суфицит на работни места без можност за пополнување со работници, а од друга страна имаме градови каде што имаме голем суфицит на работна сила, но дефицит на работни места. Така да се надевам со сите оние мерки што ги правиме, луѓе да ги мотивираме дека секаде на запад е нормално да се преселиш од град во град по потрага по економска стабилност и по економска независност. Во источниот регион, Кочани е карактеристичен по бројот на невработени во апсолутни бројки и по број на, односно процентуално по број на население. Се уште е на првото место. Постои ли можност да се реагира, барем вие како агенција, да посредувате меѓу работодавачите и невработени? Точно така, значи ние веќе разговаравме со сите инвеститори што се од овој регион, поголемите, значи со Johnson Control, со Technical Textile, со Amphenol, со Antura, да ги убрзаат инвестициите програми и да го убрзаат апсорбцијата на вработени. Бидејќи само така ќе го намалиме невработеноста. Јас очекувам уште една компанија до две помали компании да се лоцираат на овие простори, веќе во Виница влезе на нова компанија која што ќе повлече вработување од Кочани, не само од Виница, бидејќи близината си го прави да бидат достапни тие работни места и за Кочани, и за Виница, и за Зрновци, и за Чешиново, Облешево, со тоа што ќе се поттигне на развојот на овој регион, на воено и на самите општини. Јас се надевам дека во наредниот период ќе се зголеми бројот на побарувачка на работници, бидејќи самиот европски светски пазар, економски пазар е раздвижен во голема мера, така да тој предизвикува и големи турбуленции односно повлекување во позитива и на помалите држави како што е Република Македонија и отварање нови работни места. И сега конкретно околу активноста на Центарот за вработување овде во Кочани, влезени се центрите за вработување за еден план за нивна реконструкција и прилагодување на современите потреби. Дали и Кочанскиот е влезен? Да, Кочанскиот центар веќе е во фаза, подлабока фаза на реконструкција, значи на реновирање, со тоа што ќе добие подобар изглед, натрешен, ќе добие подобра енергетска ефикасност, нови системи за грејење, тоалети и така натака, со тоа што ќе се среди и делот на не чукање повеќе по врати, туку ќе биде една врата и влегување во простор каде што оној службеник што треба да ве услужи ќе биде достапен за сите. Значи не покрај Кочанскиот, влезено е Виничкиот, влезено е и Делчево, влезено е и Берово, Пробиштип, влезено е Штип, Свети Николе, Радовиш, Неготино, Кавадарци, Битова и Ресен. Значи, тие се центри кои што влегува во ова реновирање, кои што ќе добијат, да кажеме, нов изглед, кои што ќе ни ги подобри самите услуги, самото чувство на клиентот кога доаѓа да побара услуга, ама ние тука не застануваме, бидејќи сакаме центарот во Кочани да го направиме лидер во Источна Македонија, односно лидер во вработување, креирање на работни места и во квалитетна услуга. Пред околу една година имавте реорганизација во кадарот во центарот, имаше и одредени поместувања. Дали во моментов центарот ги задоволува потребите на граѓаните, односно бројот на вработени одговара на потребите? Па да ви кажам право, може би имаме недостаток на еден или двајца, но квалитетот во услугата се гледа, значи
веќе немаме поплаки, што е битна работа, бидејќи доколку немаме поплаки, нема критики, значи нешто функционира. Односно, може би скриено не функционира, но тоа ќе го утврдиме со дополнителни анализи, но добро е што граѓаните повеќе немаат поплаки кои што ги пуштаа на нашиот инфосајт, значи на нашиот инфомейл, каде што кажува дека ова не функционира, тоа не функционира, овој пие кафе, овој не отвара, овој доаѓа касно на работа, така да го следивме во тој дел. Јас нема да застанам тука, значи можеби тие што беа преместени ќе се вратат назад, но ќе има нови разместувања, се додека не го постигнам она што го барам во агенцијата, односно идеална работа во која што секој ќе си го добие услугата за која што дошол и побарал да биде услужен. Значи не да биде малтретиран, преместуван од канцеларија во канцеларија, упатуван, не знам, јас не сум тоа. Едноставно сите во агенцијата, значи не само во Кочани, во цела Македонија, треба да ги знаат сите мерки, да ги знаат сите постапки, едноставно кога побара некоја услуга да биде навремено и вистински услужен, бидејќи агенцијата толку ги олесни работните процеси што ги има внатрешни, што секој може да знае се, бидејќи е лесно да се научи. Направени се толку едноставни чекори, нема комплицирани работи, се е, да кажеме, во 100% електронизирано, значи нема рачни дописи, нема рачни преписи, доаѓа странката, седнуваат на компјутер со вработениот, кликаат за која мерка за една секунда веќе имаме пријавата за таа мерка. Воедно ова што го имаме сега во нашите центри за вработување, за кратко време го дигаме онлайн, ќе биде достапно преку веб порталот. Треба само моментално да го инсталираме безбедносниот сертификат за да може сите невработени, односно физички лица и вработените да подигнат сертификат безбедносен, да може да влезат во системот и да си прават измена на податоци, дополнување на податоци, да аплицираат за мерки, да учествуваат на онлайн обуки, а воедно да може да ги прегледаат сите отворени работни места во Република Македонија за кои што ќе бидат заинтересирани како можеби образовен профил, како искуствена работа, како знаење. И при крај на овој разговор, при последното ваша посета овде на Кочани, нашиот разговор, рековте дека една од вашите проекти е токму ова за кое што предмалку зборувавте, унапредување на веб страницата, односно електронското комуницирање со граѓаните, дали ги даде ефектите тој проект? Точно така, ние можеби минативе 2 години сме малку и досадни кај невработените со тоа што им пуштаме информации преку SMS пораки, ги повикуваме дека има отворени огласи, дека има отворени огласи за активни мерки, ги покануваме на сајми, на манифестации, им пуштаме мејлови на компаниите, им пуштаме за секоја новина, им пуштаме имејл во кој што им објаснуваме таа новина како функционира разработена, со тоа што сакаме да им дадеме вистинска информација, да не лутаат од шалтер на шалтер, да се водат по телефон, едноставно кратко напишано со неколку чекори за секој да му биде јасно. Јас ги повикувам компаниите кои што немаат направено обновување на имейл адресите во Централниот регистар на Република Македонија да го направат тоа, затоа што тие ни се наши комуникацијски алатки кои што преку кои ние комуницираме со компаниите. За кратко време сите оние компании кои што веќе го користат системот, а тие не се малку, со скоро 11.000 компании во Република Македонија кои што се регистрирани на веб порталот и го користат со безбедносен сертификат, ќе добиваат за секоја новина на нивниот профил, ќе се добиваат информации што, како, кога, која е таа новина, зашто е таа новина, односно како таа ќе се применува, дали било законска, дали било од активна мерка, дали било од внатрешна реализација на агенцијата, се ќе биде онлайн достапно. Веќе компаниите го видаа предноста на електронскиот систем, буквално од удобност на канцеларија или сме заборавиле денеска да завршиме пријава, можеме до вечер до 24/7, нема празник, нема делник, нема викенд. Кога сакаме, тогаш влегуваме во системот, кликаме, завршуваме работа, добиваме повратна информација. Ние во нареден период ќе продолжиме со овие напредувања, со тоа што ќе присвоиме во наша собственост ќе биде и смарт апликацијата ПрвМК, која што моментално е достапна само за млади, мислам достапна за сите, но има малку послаби информации. Ние ја преземаме во наше владение со тоа што ќе има она што го имаме на веб порталот, ќе биде на смарт апликацијата. Со тоа што за користење за електронски потпис ќе мора да се даунлодира некоја друга апликација, ќе видиме која ќе биде таа што е најсоодветна, која што ќе биде бесплатна, да можат и граѓаните и компаниите да бидат поврзани и да бидат синхронизирани со нивниот пис и со системот на АВРМ. Бидејќи ние она што го ветуваме, го остваруваме, може и малку доцниме месец-два, но секогаш да биде нешто што функционира, не само да биде ставено на порталот. Во овој момент порталот е, може сте го видели, има изменет изглед. Значи потенцирани се некои работи, треба да заживее долниот дел каде што ќе новини, значи ностоп ќе нови работи, треба да заживее статистичкиот дел каде што ќе можат и новинарите, значи како вие за анализи да се правите во секој момент со живи податоци, не со пресечни податоци, со тоа што и оние кои што моментално се, да кажеме, инсайд
информации, извештаи ќе ги има и онлайн. Ќе видиме кои се тие најбараните, ќе ги ставиме онлайн затоа што буквално кога си отворен и сите знаат што работиш, нема сомневање во тоа што го работиш. И за крај, малку приватно, лично прашање. Има ли време еден млад човек сепак да постигне да ја раководи агенцијата, односно центарот за вработување, сите центри во Македонија и да има слободно време барем за себе и за семејството? Слободно време многу малку, но гледам да го искористам квалитетно со семејството. Онај другиот дел што е работниот дел го гледам да го исполнам максимум, бидејќи нашава професија, значи нашата работа која што работиме одговорно и како што треба со согласно законот, е работа што се движи, значи нема застанување, ако нешто денеска е ново, утре е старо, мора да се даде на нов начин, затоа и ние од новиот оперативен план за 2016 година многу иновиравме, каде што прифативме можеби помали таргет групи, значи за некои мерки, ама беше идејата да ги мотивираме луѓето да размислуваат и на тоа поле. Правевме некои анализи по градовите и видовме дека некаде се бараат бочвари, негде се бараат лимари, негде кујунџи, негде се бараат за изработка на накит, негде се бараат за јажиња, ама буквално бизниси кои што се уште постојат, има некој да го пренесе знаењето, така ние направивме комбинација од мерки, каде што прво даваме обука, завршување на обука па финансирање. Значи едноставно сите оние што имаат желба, имаат страст, ние сме тука да им помогнеме да ја остварат нивната страст и нивната желба. Она можеби за оваа година е мала групата, но да видиме како ќе биде меѓу јавноста, а под другата година ако имаме потреба, ние во текот на годината сите оние вишок пари што ги имаме на други мерки или во делот на буџетот на АВРМ ги префрламе на активни политики и зголемуваме бројката. Почнеме тоа го правиме секоја година. Планираме една бројка, на крајот идеме сосема повисока бројка. Идејата е она што не функционира веднаш го гаснеме. Значи гледаме еден-два огласи, не го бива, тоа го гаснеме, она што го бива префрламе пари таму. Едноставно идејата е да го следиме пазарот. Следиме чувството, затоа сме отворени, можеби некад и не караат многу повеќе, но отвореноста дава позитива. Критиката за агенцијата е најдобар показател дека треба нешто да се направи, односно дека одиме во добар правец, ама треба уште малку да се догради тоа што сме го почнали. Благодарам за љубезноста за овој разговор и посакувам успех за сите проекти што ги започнавте и што ги имате во план. Благодарам за поканата, јас се надевам дека за кратко време ќе излеземе и со успехот од овој сајам во Кочани.